на залезот на својата кариера, но има многу искуство против Саитиев. Го очекувам и него да се појави на душекот овде во Савото 25 мај. Саитиев на душекот доаѓа. Војдов те е неговиот интересен имич на првото средба, еве и овде во Радовиш, но се работи за најдобриот светски борач за 1996 година. Верхушин против Саитиев, два пати загуби во Москва со технички туш. Моментално 9-7 води ЦСКА. Еднаш контра на Саитиев, иако акцијата ја започна Верхушин, но не дозволува и тој во почетните моменти да биде изненаден. Изморено физички граден Саитиев со широк распон на раце. Видиме, нема поени. Оу, гледате како таму брзо влегува Саитиев во нозе, но внимателен е Верхушин, за сега не дозволува никакви изненадувања. 1 минута и 20 секунди поминаа од оваа борба. Саитиев, а реков премногу е искусен и Верхушин за да ги повтори истите грешки, ви реков од Москва. Сепак не можеме да кажеме грешки, затоа што едноставно Саитиев е во моментот далеку, далеку подобар. Еве го првиот поен. 1-0. Мотивиран Саитиев, може би и пред оваа публика сака да ги покаже своите квалитети и треба да ги крене судија Попов, така е. Не успеа Саитиев да ја доврши својата акција. Само 1-0. Сега успева се извлече. Но колку поени таму заработи, аз видов дека покажа Попов 3. Така е, има Вослово 4-0. На истекот на третата минута Саитиев води со 4-0. Чекаше и дочека Саитиев. Да реагира брзо, уште еднаш, гледате сега како. Ова е за едни школски учебници. Еден поен. 5-0. Има предност Саитиев. И го покажува своето мајсторство на дело. Синдрес или една мала рапсодија во сино на Саитиев против Верхушин, влегуваме во последните 60 секунди.
Čak i uspeje da osvoji poen Vera Kušin. Evo gledate, nemo dozvoluva. Sa ITF. I gledate svega što je izveluva. Aplauzi na otvorena scena. Ola, nemam ne vidim nešto ovako. Iz Mouraden sa ITF. Šest prema nula. I ušte jedan poen, nov nod, barem da izdrži, da ovo zagobi se ovaj rezultat. Da zagobi se ovaj rezultat Vera Kušin. I namesto spored kvalitetite da bude 4 sprema nula, da izdrži na tije 3 sprema nula spored Fila. Tri sekundi. Kraj u ovaj moment. Dvanaestet prema sedum, vodi CSKA. Aplauzi na otvorena scena, gledate tije tituli, što i redi sjega oficijalni od spiker, kojeg ispomnav mi nije pri nastupu od Moskve.